Очекувањето се дека ќе имаме конструктивна дискусија прво во однос на зголемување на регионалната соработка, во однос на зголемување на инвестициите за поврзување на регионот, односно на сите земји во регионот, и посебно разговори во однос на обезбедување на енергетска независност и обезбедување на дополнителни финансиски средства за енергетско самостојување на регионот и зелена транзиција на енергетскиот сектор. Дополнително ќе биде подпишан и договор за меѓусебно признавање на дипломите на фармацевтите, потоа на акушерките, на медицинските сестри и на кои што доаѓаат како дополнување на оно што го подпишавме на минатиот самит, а тоа беше признавање на дипломите на лекарите и на другите дејности кои што се регулирани согласно со европските директиви.